Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Светот во шок, спречен државен удар во Турција, во кој синоќа загинаа 194 луѓе, а повеќе од 1000 се ранети. Но оваа тема со повеќе детали подолу во дневникот на О2. А ние продолжуваме со локалните настани. Се разговара на владино ниво за решавање на судбината на МЈП Проаква. Според градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски, има повеќе солуции за решавање на овој проблем, а за тоа ќе одлучи Комисија за анализа на состојбите и решавање на важните прашања поврзани со ова предпријатие. Ке се реши проблемот со меѓуопштинското предпријатие Проаква, најави градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски на средбата на председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски со жителите на Струга. Имаме неколку опции кои што се отворени и со кои што значи ќе гледаме да најдеме некое прифатливо решение, кое што една од опциите, јас не велам дека тоа сигурно ќе се прифати, е да работната единица колектор ја преземе или да стане државно предпријатие или да работи во слоп од некоите од едно од двете големи државни предпријатија кои што црпат ресурси од езерото. Проблемот со ова меѓуопштинско предпријатие постои од 2001 година, кога го наследивме долгот од 10 милиони евра, истакна градоначалникот на Општина Охрид. За решавање на ситуацијата е формирана комисија за анализа на состојбите и решавање на важните прашања поврзани со ова предпријатие. Координатор на групата е Пешевски, од председател на влада, а тука е министерот за финанси, министерот за екологија и министерот за локална самоуправа. Да, и 20 градоначалникот на Охрид и градоначалникот на Струга и плюс директорот на Проаква. Тимски се обидувате да најдеме прифатливо решение. Се работи за доста комплексен проблем кој што датира уште од 2001 година, кога е формирано предпријатието. Предходните локални структури воопшто и не водиле многу грижа за сервисирање на долговите. Во склоп на МЈП Проаква се работните единици водовод Охрид и водовод Струга, како и работната единица колектор. Што се однесува до поставеното прашање за временската разлика за месечен надоместок на овие две предпријатија, Бакрачевски одговори дека согласно статусот на меѓуопштинското предпријатие, работните единици можат самостојно да располагаат со нивниот буџет. Што се однесува пак до наплатата на водната тарифа, јавното предпријатие Водовод Охрид остварува околу 90% наплата, додека во Струга наплатата е драстично помала. Општина Струга издвои 600.000 денари еднократна парична помош за санирање на последиците од пожарот, кој пред една недела избувна во центарот на градот. Средствата се наменети за 8 објекти за кои се констатирало дека има оштетување од пламените јазици. Одлуката ја донесоа струшките советници со цел во иднина повеќе да се обрне внимание на заштитата на културното наследство на Струга. Еднократна парична помош за 8 објекти кои ги зафатија пламените јазици пред една недела во Струга. Струшките советници одлучија да издвојат 600.000 денари од општинската каса за санирање на последиците од пожарот. Пламените јазици до темел пеплосаа 3 куќи, а 2 беа опожарени. Сепак, по извршениот увид се констатирало дека има оштетување на вкупно 8 објекти, вклучувајќи ги околните. Предметната комисија ќе направи проценка на материјалната штета и ќе одлучи како ќе бидат распределени парите. И покрај помошта жител на една од опожарените куќи, се обрати на лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски за дополнителна помош. Тие бе 8 куќи. Во тие 8 куќи едната наша беше. И начисто изгоре скрос. Како, што беше причината за пожарот? Не исправна инсталација. Човечки фактор беше фактор, тоа што рекомека. Струја немаше во куќата. Исклучена беше струја. Не живееше никога. Проблемот е тоа, од сите тие 8, ние живееме тука редовно и немаме сега кеда се сместиме. Немаме по... Осигурани не бевте? Не бе. Точно од друга куќа. Од друга страна. Од друга куќа, тоа. Изгоре сите 7, една само стана. Скрос. Добро. И ако сте во можност да ни помогнете, немат каде да се сместиме. Едно барање, два-три слики. Ке го пенесам ја до институциите,
да видиме што може да се помогне. Председателот на Струшкиот совет Абдула Кјазимовски истакна дека кога на граѓаните им се случуваат вакви работи, нема политика, треба да се постапи човечки и секој да помогне во рамките на можностите. Некои објекти се повеќе оштетени, некои објекти се помалку оштетени, некои живееле тука, некои не живееле тука, и затоа треба да се направи една категоризација која што правилно треба за да одлучиме кој има повеќе потреба, кој нема повеќе потреба. Но се надевам дека ќе докажеме дека сме хумани. Дел од изгорените куќи се стари повеќе од еден век, и иако ставени под заштита, за нив не се грижеше никој. Во минатото општината некој од нив ги издаваше под кирија, а некој ги продаваше неценејќи ја нивната вредност. Треба да се санира, треба да се поправат тие, затоа што ипак е тоа некое наследство кое што треба да се гаи и да се заштити, и да кажеме дека нашата култура има, затоа што денеска луѓето ги се откопуваат некои стари градби да докажат дека живееле цивилизација, а не кога се работи за објекти кои што може само со мали пари, со мали средства за да се направат добри објекти, да се сачуваат. Кјазимовски потенцираше дека овој пожар треба да биде причина која ќе ги натера сите институции да ја остават политиката настрана и да преземат нешто повеќе за заштита на културното наследство кое говори за автентичноста на овој град. Во Вевчани интензивно и во полн капацитет се работи на 9 проекти за урбанизирање на општината и мештаните. Ова го констатираше лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на заедничката средба со градоначалникот на Вевчани Цветомир Угриновски. Сите проекти кои се ветени во програмата полека се остваруваат. За вгодина најавена изградба на мултифункционално игралиште. Во Вевчани интензивно се работи на 9 проекти, констатираше лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во рамки на посетата на Струшкиот регион за време на средбата со мештаните и градоначалникот на Општина Вевчани. Груевски на лице место преку разговор со градоначалникот Цветомир Угриновски, како и во контакт со локалното население, се запозна со дел од активностите и градежните проекти што се одвиваат во рамки на Општината, меѓу кои уредување на шеталиштето на кејот на Вевчанска река, кружен пат околу селото, како и партерно уредување во рамки на новоизградениот образовен центар во селото, во чии рамки функционираат основното училиште, повеќе наменската спортска сала и детската градинка. Сите овие проекти се во завршна фаза, а инвестицијата е во вредност од 250.000 евра. Значи вака, шеталиштето ќе биде 700 метри. Да. И ќе го поврзо овој дел, од мостот, до каде? До изворите. Така? Значи, до изворите, до мостот ке изворите. Ке изворите. Изворите скатуваме некаде три пати помалце, значи од преку 2 километри, која би оделе околу, на 720 метра. Одлично. Почна да се прави скоро? Почна пред 3 дена, 4. Пред 3 дена? Кога ќе заврши? Ја мислам за месец и по 2 ќе заврши. За месец и по 2. За обиколен пат околу 200 метра над детската градинка, спортската сала, што е пуштивна Сенецка, така, и новото школа. И партнерот, како трет објект. А сега ја правим и фасадата, ќе видиме тамо на лице место. Новото школа е во ред, така? Тоа е, мислам дека најдобри во држава. Спортската сала е искористена ли? Па, си ги покажа резултатите. И беше ветено. Беше веќе барење и ветено во мојата програма. Така. Значи, од ветеното... Суспеа да се изјествува средства да се добијат и... Така. Пошеградвате така, се. И први сме од тие средства како општина што ги користиме. Така. Груевски изврши увид во делот на инфраструктурните проекти во општината, како што е делот од канализацијските линии во должина од над 2 километри, зафат вреден околу 65.000 евра, што ќе биде целосно функционален и предаден во употреба следниот месец. За наредната година е најавена изградба на уште едно мултифункционално спортско игралиште, како и уште еден дел од обиколниот пат кон селото, за што се обезбедени средства во износ од 23 милиони денари. Сет мерки со кои ќе им се олесни работата на производителите на пченица. Со складирање на пченицата и субвенции за земјоделците се надеваат дека ќе се реши проблемот кој се појави откако мелничарите понудија откупна цена, која според производителите на пченица е ниска. Државата ќе интервенира цената на пченицата да не биде под 10 денари.
Министерството за земјоделство припрема сет мерки со кои ќе им се помогне на производителите на пченица. Михаел Цветков, министерот за земјоделство, истакна дека во изминатиот период се остварени над 5 состаноци со земјоделците и мелничарите, но на последниот заеднички состанок, каде што се договара откупната цена, не успеа да постигна договор околу цената. Мелничарската индустрија даде 8 денари по кило пченица на нива откупена, а додека земјоделците бараат 9 денари, тие да ја однесат до милничарите. Така да ако земете во просек, тоа е отприлика таа иста цена. Колку сум информиран, значи откупната цена е минимум 8 денари, нели зависно од квалитетот, која е по-квалитетна оди 9-10 денари. Цветков додава дека во нашето обкружување на Република Македонија најмногу се увезува од Србија, каде што пченицата исто така има доста голем рот оваа година и цената е доста ниска. По тие причини и Законот за земјоделие и рурален развој тоа го предвидува, доколку продажната цена е пониска од производната цена, ние сме должни тоа да го надоместиме. И еве, ние сега припремаме една мерка, не е уште помината на влада. Очекуваме некаде 2-2,5 денара да биде од кило продадена пченица, или ќе биде можда да биде и од хектар и така натаму. Министерот за земјоделство додаде дека со таа мерка пченицата по кило нема да може да изнесува под 10 денари. Во организација на Регионалното здружение на одгледувачи на овци од Западна Македонија, викендов во Маврово се одржува 11-тиот поред Ден на одгледувачите на овци Маврово Ростуше 2016 година. Нашиот колега Боби Јанковски го вклучуваме во живо од Бистра. Боби, каква е оваа манифестација? Што се случува таму 11-та поред? Дали има некои новитети и што е карактеристично токму за ваквата манифестација? Добар ден и поздрав за гледачите на ОВА телевизија од тука од Маврово, како што и вие напоменавте, традиционално по 11-ти пат се одржуваат овие надпревари. Околу 50 на одгледувачи на овци денес се надпреварува во брзо молзење, брзо стрижење, кој има најдобар овен, и околу 19 на производители учествуваа на надпреварот за најдобро сирење. Она што е традиционално тука на Галичник, на Маврово и Галичкиот регион, е тоа што изобилува со голема природа, големи убавини, па поред тоа тука е едно од најубавото сирење и најубавиот кашкавал. Впрочем, се тоа беше во организација на Министерството за земјоделие, па еве да слушнеме изјавата од директорот на јавното предпријатие за стопенисување со државни патишта Лјурзин Фејзула и како и градоначалникот на општина Маврово Ростуше Мукрем Мехмети. Ова е веќе една традиција, веќе 11-ти пат, како што спомнавте и вие самите. Надпреварувањето тече во се најдобар ред. Одбравме најдоброто сирење и одбравме три најдобри сирење. Сега се во тек такмичење во мозење, стрижење и во најдобар овен. И мислам дека традиционално ова ќе продолжи вака за добробит на нашето сточарство и за нашата економија. Дали е ова најдоброто сирење? Токму ова е најдоброто сирење. Токму ова е најдоброто сирење. Добро, ова е најдоброто сирење. Што се бараше за да биде најдобро сирење? Да биде пред се, да биде од здраво стадо, да биде хемиски и микробиолошки, да ги задоволи сите потреби. И органолептички комисијата, професорите од факултетот, го како калапот, како е мирисот, вкусот, коекзистенција, структура, и се одбра најдоброто сирење. Пред се, Општина Маврово Ростуше на вистина изобилува со прекрасни предели, а со тоа и услови за за одгледување на овци. Значи, Општината заедно со соодветните институции, односно владата на Република Македонија, како институциите, односно јавното предпријатие за државни пасишта, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и други институции како ете национален парк, значи работиме на подобрување на условите за развој на сточарството, пред се во делот на инфраструктурата, пробивање на планински патишта, односно пристапот до бачилата на сточарите, покрај тоа значи помош при апликација за субвенционирање, односно субвенциите кои што ги користат нашите сточари, како и обуки заедно со овие институции правиме за
пристап до предпристапните ИПА фондови на сточарите и така натаму, помош во ете да речем легализација на бачилата, помош при изградба на соодветни значи штали и така натаму. Сметам дека во тој поглед работиме, меѓутоа, значи имаме и добра соработка исто така со сточарите, така да во тој дел сметам дека им помагаме, иако значи сепак значи се трудиме да условите што ги нуди нашата природа да ги искористиме, пред се тука е планината Бистра, планината Кораб, Дешат, така да. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов со особено внимание ги следи настаните и развојот на состојбите во пријателска Република Турција и е во постојан контакт со сите безбедносни институции во Република Македонија, со Министерството за внатрешни работи, Министерството за одбрана, Министерството за надворешни работи и со армијата на Република Македонија, соопштуваат од кабинетот на председателот. Македонија ја поддржува демократски избраната влада на Турција. Во моментов се одржува состанок на групата за проценка за анализа на безбедносната состојба, информираат од кабинетот на председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов. Република Македонија ја поддржува демократски избраната влада на Република Турција. Република Турција како земја членка на НАТО и како исклучително значајна држава во соочувањето со глобалните предизвици, е голем пријател и стратешки партнер на Република Македонија. Председателот Иванов го поддржува нормализирањето на состојбите во Република Турција и повикува на почитување на демократските институции и избегнување на секаков вид на насилство и крвопроливање. Председателот Иванов смета дека мирот и стабилноста од клучно значење за секоја од државите во регионот и во овие моменти е потребна разумност и смиреност. Македонскиот председател порачува дека политичките цели треба да се постигнуваат единствено со диалог и во согласно со волјата на граѓаните на избори. Кризниот менеджмент на Република Македонија ги следи состојбите во сите држави од регионот кои се соочуваат со безбедносните закани, имигрантската и бегалска криза. По добивањето на податоците за намерите на вршење на воен пуч во Република Турција, армијата на Република Македонија презема низа мерки и активности за заштита на државната граница. Во рамките на програмата на научна и уметничка визита 2016 организирана од МАНУ, во куќата на Уранија се одржа предавање за Владо Малески. Предавач беше академик Милан Ѓурчинов, кој зборуваше за значењето на делото на Владо Малески за македонската литература. Во куќата на Уранија се одржа предавање за Владо Малески, истакнат македонски писател, обштествено-политички работник, издавач и револуционер. Предавањето го одржа академик Милан Ѓурчинов, кој зборуваше за Владо Малески и неговите книжевно-критички аманети. Ова ја го поврзав нели со неговите полемики, со неговите разни нели коментари на македонската литература во времето кога се формираше весникот Разгледи, не, чиј главен и одговорен уредник беше токму тој и кој придонесе многу да се нашата македонска литература отргне од еден провинцијален дух, од еден дух застарен веке и да се полека вклучува во модерните текови на европската литература воопшто. Со своето творештво Владо Малески е многу значајно име во нашата литература, особено прозната литература, и со ова обраќање му се оддава посебна почит на овој македонец, вели академик Ѓурчинов. Владо Малески, не, беше извонреден познавач на македонскиот јазик, не, тој го истражуваше специјално јазикот за да може, нели, многу живо сето тоа да го предаде во своите прози, не? И тука исто он ке остане еден учител за младите генерации до века. Инаку Владо Малески е стружанец и е еден од најталентираните основоположници на современата македонска проза. Автор е на текстот на македонската химна «Денес над Македонија», како и на сценариото за првиот македонски игран филм «Фросина». Во состав на програмата на фестивалот Охридско лето, вчера вечер во Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле
се одржа изложбата «Проширена абстракција». Проектот на уметникот Јане Бакрески е концепт кој се узрева веќе неколку години и го поставува прашањето за односот помеѓу традицијата и иновациите во уметноста. Во овој проект традиционалното абстрактно сликарство добива нови аспекти, преведено преку дигиталниот медиум и компјутерските технологии. Изложбата «Проширена абстракција» на Јане Бакрески вчера вечер беше представена пред охриѓани. Уметноста на Бакрески е интердисциплинарна, подеднакво насочена како кон традиционалните ликовни дисциплини, така и кон новиот дигитален медиум и уметничките дела создадени со помош на компјутерските технологии. Тој создава свој личен ликовен сензибилитет, подпирајќи се на ликовната традиција, отворен кон нејзина современа парафраза и интерпретација. Дека покажувам еден исти процес одвојување на бојата од формата преку еден класичен циклус од класични слики, класично сликарство, и истото тоа може да се види преку оваа augmented reality или проширена реалност, може да се види истиот процес со одвојување на бојата од формата, значи во 3D, во едно виртуално пространство. И тоа е интересно да се направат едни паралели, да се види дека може и традицијата да добие ни нови аспекти, ако правилно се пристапи, ако се користат новите медиуми. Неговиот подпис стои на фреско живописот во повеќе цркви во Охридско. Ги работил и целивалните икони за храмот на Свети Климент и Пантелемон на Плаошник, како и иконите од апостолскиот ред и крстот на иконостасот во црквата Свети Јован Богослов Канео во Охрид. Темата е можеби она вечна тема на актот, женското тело, кое што има во сите историски периоди. И не случајно избрано торзо, затоа што тоа е една референца имат во класичните скулптури. Јане Бакрески е визуелен уметник и доцент по визуелни уметности на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле во Охрид. Докторирал на Националната ликовна академија 2012 во Софија, специјалност «Историја на уметноста и ликовни уметности». Синоќа на програмата на фестивалот Охридско лето се одржа традиционалната Француска вечер. Концертите во рамки на Француска вечер на секое фестивалско издание се посебно интересен настан, каде секогаш учество земаат врвни уметници од Франција. Оваа година за прв пат ни гостуваше еден од светските водечки ансамбли на полето на уметничката музика, триото Вандерер. Неговите членови се врвни професионалци на својот инструмент, професори во значајни институции, добитници на голем број награди и признанија, изјави музичкиот селектор на Охридско лето Гордана Јосифова Неделковска. Традиционална француска вечер се одржа вчера вечер на репертуарот на фестивалот Охридско лето. Присутните вчера можеа да уживаат во настапот на едни од најистакнатите и најеминентни уметници од Франција, преку триото Вандерер, кој има настапувано на најпрестижните сцени во светот, а во својата концертна дејност пишуваат и соработка со големи истакнати музички имиња. Гордана Јосифова Неделковска, музичкиот селектор на фестивалот Охридско лето, истакна дека оваа година за прв пат гостува еден од светските водечки ансамбли на полето на уметничката музика на фестивалот Охридско лето. Секој уметник има своја мисија да допринесе во еден поубав и подобар свет. Таква мисија има и фестивалот Охридско лето, кој што 55 години наназад со покана на светски уметници, со прекрасни изведби, ја облагородува и ја опламенува душата на многобројната публика. Голем дел од овие уметници доаѓаат од Франција. Од самиот почеток, големиот Андре Навара, па се до денеска ексклузивните гости, еден од најдобрите ансамбли на денешницата, триото Вендерер. Француската вечер за прв пат се организираше во 2008 година, во време кога Франција председаваше со Европската Унија, за потоа да прерасне во привилегиран настан посветен на француската музика и средба со реномирани музичари. Ова е девета година со ред кога на фестивалот Охридско лето се организира Француска вечер на фестивалот. И во овој момент, од името на управниот одбор на фестивалот, од името на директорот на фестивалот и од моје лично име, изразувам огромна благодарност на амбасадата на Република Франција во Република Македонија, на Францускиот институт и на Охридска банка Societe Generale Group за огромната поддршка што ни ја даваат во изминатиот период.
На програмата на концертот беа дел од најпознатите композитори Хајден, Моцарт и Брамс. Концертот се одржа во црквата Света Софија. Во рамки на програмата на фестивалот Охридско лето, вечерва со почеток во 21 часот во Центарот за култура Григор Прличев, ќе биде изведена театарската представа «Комедија на грешки». Представата е работена по текст на Вилијам Шекспир, а е во режија на Коле Ангеловски. Представата ќе извадат актерите од Турскиот театар од Скопје. Драмскиот дел од фестивалот Охридско лето ќе биде отворен со театарската представа «Комедија на грешки». Представата е работена по текст на Вилијам Шекспир во режија на Коле Ангеловски. За режисерот Коле Ангеловски ова е 26-ти пат да настапува на Охридско лето. Овој класик е една од првите комедии на Шекспир, во која се зборува за два пара близнаци, кои од Сиракуза тргнуваат во потрага по својот пар во Ефес во Турција. Ренесансно, богат, со интересни карактери, интересни ликови и, значи, таа една класична форма ја правиме од еден денешен аспект. Представата ќе биде одиграна на турски јазик со превод на македонски. Улогите во представата ги толкуваат актерите на Националната установа Турски театар Скопје, кои истакнаа дека представата е лесна, кратка и игрива. Го играм Антифо, значи, двајцата близнаци. Две различити карактери, едниот е арогантен, агресивен и така натака, другиот е поет. Значи, едниот близнак по потрага на другиот антиволот Ефес. Тука се случува, значи, работи се среќава со познаниците на другиот антифол, со жена му и така натака, се случуваат некои работи што се случуваат, ќе ја гледате представата. Кратка представа, гледлива, игрива. Колегите што ги играат ликовите се прекрасни, полни се со енергија, со елан. Како што истакна селекторот на драмската програма на Охридско лето Ѓорги Јолевски, оваа година Охридско лето ќе биде во знакот на Шекспир и дури три Шекспирови театарски представи ќе бидат одиграни на овогодинешното 56-то издание на Охридско лето. Едната е комедија од раната фаза на Шекспир, тоа е она што ќе ви го представиме денеска, продукцијата на Турскиот театар. Комедија на грешки во режија на Коле Ангеловски. Втората ќе биде еден од најтемните негови периоди и еден од најдраматичните, најтрагичните дела, тоа е Макбет, одиграно од Албанскиот театар, кој што ќе биде на Долни Сарај во режија на Добрева, гостинка од Бугарија, и за прв пат во Македонија поставени сонетите на Шекспир во режија на двајца млади режисери, Ангел Чостојановски и Јован Ристевски, во продукција на Битоловскиот народен театар. Представата ќе се одржи на сцената на Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 21 часот. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.